Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во емисијата Каде оди Македонија. Мали технички проблеми, затоа е ова задоснување, но верувам дека текот на емисијата ќе биде возбудлив и интересен за сите вас од сите оние вечерашни теми кои што ќе се обидеме да ги загатнеме, а вие во вториот дел од емисијата да дадете ваш допринос, нели со некои нови теми или пак ваше размислување и видување токму за тие теми што ние ќе ги наметнеме овде во студиото. Основното прашање и веднаш на почетокот на емисијата, нели како што бива и веќе сме на некој начин одомакени во тој контекст, што е тоа ново под сонцето? Новости има многу под сонцето, суштината е колку тие новости одат во контекст на она што значи афирмација на нашиот, на човечкиот живот, она што на некој начин го облагородува и му дава тон и смисол на човечкото живеење. Што има свето под сонцето? Би рекол, нема ништо свето под сонцето. Одамна престанав да верувам како човек дека постои нешто свето под сонцето од она што сум го прочитал од Платон, а тоа е дека нема ништо свето, се е производ на човекот. Таа светост им ја оставам на оние митоманите, им ја оставам на оние големите македонски патриоти кои што се обидуваат под таа светост на некој начин да ве изместат од она што кажав и предходно, што значи вистински смисол на човековото живеење. Како и да е, да започнеме со оние новости кои што на некој начин мислам дека еден ден ќе дојдат или веќе се дојдени во Македонија. Повеќе би кажал дека ќе дојдат во најскоро време, бидејќи Македонија на некој начин, барем за последниве 20-25 години, се покажа како земја која што и во политичка и во социолошка смисла на зборот представува една рефлексија од оние регионални европски збиднувања, па во тој контекст верувам дека и не можеме да предначиме да на некој начин да даваме ние тон во таа политичка димензија на регионално и европско живеење. Она што мене ме загрижува како човек, што доаѓа како регионална рефлексија токму од овде од Балканот и верувам дека многу бргу ќе дојде во Македонија, е едни невкусни изјави на еден министер за образование од Хрватска, кој вели дека треба не само хрватското, туку генерално образованието овде во Европа да претрпи големи измени. И во тој контекст вели дека конкретно во Хрватска треба да обстојува една таква синтагма која ќе даде тони белек на тие реформи во образованието, а тоа е враќањето кон корените. Тој вели дека треба да се вратиме кон тие корени и на некој начин дека децата треба да бидат буквално и просто кажано, како што вели тој, камшикувани, кажано со речникот што го употребува тој, значи треба да бидат шибани. Или во една друга димензија, вели во тој воспитно-образовен контекст, дека учениците треба да клечат на ченица и вели дека во тој контекст ќе се воспоставило некакво образование, каде што тие генерации, денешни мали деца, во кои што е со самото раѓање вкоренето човековото зло и каде што представуваат легло на сотоната, дека на некој начин ќе бидат мошне добри луѓе во системот и на некој начин ќе го почитуваат авторитетот. Со еден збор кажува дека наместо демократија, војнина треба да очекуваме овде во регионот зацврстување на таа тоталитарна доктрина што се наметнува од црквата, што се наметнува од джамијата и од оние митомани кои што жалат за некои добри авторитарни времења кои што историјата ги забележала. Ете, тоа би кажал што е лошо како новост во Македонија, што верувам дека во Македонија, гледајќи ги состојбите кои што се креираат од политичките власти овде во Македонија, дека сигурно ќе усвојат нешто вакво, но во секој случај представува еден предизвик и за ваше размислување дали воопшто треба да постојат вакви луѓе во политиката, не само гледано во регионот, затоа што тоа може утре да се случи и во Македонија, бидејќи честопати сум се повикувал токму на тој голем ум на Мирослав Крлежа, кој што навистина во своето време забележал дека постојат премногу умно болни, премногу нервно оболени, премногу психопати и месечари, кои што на некој начин го загадуваат политичкиот и обштествениот живот. Па во тој контекст верувам кога би бил жив Мирослав Крлежа, само би рекол да, јас сум бил во право за
таквите луѓе кои што влегуваат во политиката. Ние како македонци, како луѓе кои што живееме овде во Македонија, не треба да дозволиме такви луѓе да обстојуваат во македонската политика, бидејќи во една крајна инстанца тоа значи неафирмација на човечкото живење и на некој начин задушување на вашите човекови слободи. Кога сме кај веќе кај човековите слободи, без друго, нашите медиуми во некои во чести случаеви се обидуваат да ги трнат на маргините оние вистинските информации кои што некако се протегаат во тоа политичко живење во Европа и во светот, од едноставна причина за да не се занимавате со некои споредни работи, треба да се занимавате во наводници со некои големи национални идеи, а тоа е спасот на нацијата и да демнете 24 часа врз здравјето на нацијата. Не знам колку знаете, но пред година дена германскиот парламент го изгласа следново. Едноставно, она што важеше од 1948 година од повелбата на Обединетите нации за човекови права и слободи, водата повеќе не е тоа темелно човеково право. На тој начин само се покажува она неолиберална доктрина на големите и познати економисти кои што на некој начин го втурнаа целото светско живење, а тоа значи дека човекот во една крајна инстанца станува ресурс на таа неолиберална економија и оден на ден му се кратат тие човекови права. Во овие два контекста треба да согледате каде ќе се движи нашето човечко живење, и оно политичко, и оно обшествено. Во тој контекст јас верувам дека вечерва ќе отвориме една дискусија што значи тоа вистинска човекова слобода, што значи човекови права, како да ги избегнеме сите овие стапици и замки кои што ни се сервираат од надвор, но кои се сервираат и однатре, и на некој начин како да го афирмираме нашиот оној вистински живот за подобро утро, за подобро Македонија. И верувам за крај нема да биде на штета ако ви спомнам дека според некои неутрални истражување, ете, во Македонија само во 2011 година на нелегален начин се исфрлени скоро 1 милиарда долари, или точната бројка е 934 милиони долари, и дека секоја година во просек од Македонија на нелегален начин се изнесуваат по 550 милиони долари. Тоа е веројатно не само данокот на што го плаќаме на ова реформска влада, која се обидува, нели, со нивните преродби надградени и проширени да воспостави правна држава каде што ќе царува правото и ќе царува човековите слободи. Тоа е наследство од бидејќи податокот од 2002 година и на тие предходни влади, но во секој случај се остава оној тажен впечаток кај македонскиот човек, кај македонскиот гласач и кај македонскиот граѓанин, кому всушност му служат политичарите. Многу гости овде во Македонија ви посочија дека македонскиот политичар служи токму на интересите на големиот капитал и дека македонскиот човек само во политичка смисла на зборот се користи како средство за да се овозможи или да се легитимира некоја политичка власт, во таа економска димензија на живење ве користи како профитно средство кое што треба да го димензионира профитот на оние тајкони кои што се обидуваат без оглед на, без скруполи, без било какви морални вредности, едноставно само да го натрупуваат својот капитал. Како и да е да го завршам овој мој воведен дел, останува она конечното зошто денес во Македонија, а и не во Македонија, туку и во регионот и во Европа, едноставно политиката не се води согласно филозофијата на Аристотел и на Канта, тоа е дека не треба да направи ниту еден чекор напред, пред да се поклони на моралот и на етиката. Како стои Македонија со моралот, со етиката, со правото, како стоите вие со човековите права? Вечерва ќе дискутираме со вашиот гостин, тоа ќе биде доктор Слагена Тасева, председател на Transparency International. Господја Тасева, добро вечер и добро дојдовте во студиото на ТВ и во емисијата Каде оди Македонија. Добро вечер и ви благодарам за поканата. Верувам дека вечерва ќе бидеме интересни, ќе отвориме теми кои што се не само интересни за македонските граѓани, туку едноставно представуваат горливи проблеми за македонското општество и на некој начин го отежнуваат нашето човечко живење и битисување овде во ова наше македонско, би рекол,
трагично обшество, бидејќи многу елементи говорат токму во тој контекст, но да започнеме токму во на димензија каде што вие всушност сте и на некој начин експерти и давате на некој начин оној критички тон каде застрануваат политичките влади токму на полето на кршењето на човековите права, на кршењето на човековите слободи, токму на кршењето на она што значи закон на кој во суштина треба да ги штити интересите на македонските граѓани, на македонското општество. Па на почетокот е ваша една генерална оценка како денеска стои македонското судство после толку многу, би рекол, деценијски болни реформи и реформирања. Чекор напред или назад? Многу е, мислам, одговорот веќе сите го знаеме. Судството во Република Македонија денеска се наоѓа на многу ниско ниво и многу е полошо од било кога. Значи, состојбата со судството е полоша од било кога, од било кој систем, дори во предходниот систем. Судовите работеа многу попрофесионално и се занимава со тоа што е нивната работа, односно право раздавање, постапување согласно законот и согласно правото, без големи влијанија. Денеска судството стана инструмент наместо да биде една од трите власти. Значи, според Уставот, ние имаме законодавна, извршна и судска власт, кои меѓусебно би требале да се контролираат. Значи, законодавната власт да ја контролира извршната власт, а судството да ги контролира и законодавната и извршната власт. Парламентот ги назначува судиите, што значи исто така може да врши контрола над работењето на судството. Ние денеска не можеме да се подпреме на судството кое што е основниот столб во системот на тој национален интегритет, за да имаме таму една гаранција на владење на правото, од која што натаму зависи се. Се во ово општество, како ќе се развива и во областта на човековите права, и во економијата, и во владењето со имотот или имотноправните односни, значи во секој сегмент на животот, дури и во сферата на политиката, дали политиката ќе се развива согласно законите и Уставот на Република Македонија во рамки на тој политички плурализам и можност за надпревар во рамки на една политичка битка, се зависи од тоа како работи судството. За жал, мислам дека за состојбата во која денеска се наоѓа Република Македонија, многу голема одговорност и вина има кај судството. Затоа што тоа не е независно и не ја работи својата работа како што треба, односно не го гарантира владењето на правото на граѓаните на Република Македонија. Јас искрено верувам и мислам дека ако судството се издигне на нивото на својата задача и одговорност која што има во ова општество, многу полесно ќе биде за сите граѓани. Што е пречката за да, еве, после толку време се уште судството не може да се издигне на тоа ниво, за да може да одговори на во една вистинска институционална смисла на функционирање и да одговори на потребите на граѓаните и на граѓанското општество? Значи, фактори или пречки може да има повеќе. Најголем фактор од се е дека владеачките елити, оние кои што управуваат со државата, сватија дека тие мора да го држат или треба да го имаат под контрола и судството, ако сакат непречено да го прават она што го прават. Непречено да водат политика на начин како што водат политика, од, не знам, финансирањето на изборните кампањи до настин на кој што се носат различни одлуки или на начин на кој што се управува со државата, па се до деловните сделки, бизнис сделките, оневозможувањето на конкуренцијата на пазарот, упадот во имотноправните односи, неправилно и незаконски узурпирање на имоти кои што им припаѓаат на некои други во рамки на процесот на денационализација. Значи, во сите сегменти
се свати, оние кои што работат, кои што управуваат и кои што ја има таа моќ да воспостават на определен начин контрола на судството, сватиат дека без целосна контрола над судството нема да можат да ја спроведуваат својата политика онака како што замислиле, а таа политика не е политика во интерес на граѓаните, туку е само политика во интерес на определена структура и определена група на луѓе. И ми се чини дека со процесот од осамостојувањето на Република Македонија се повеќе владеачките елити согледуваа, некои дури се усовршија како што тоа денес како имаме случај, во начинот на кој што се контролираат сите инстанци на судската власт, почнувајќи од Уставниот суд, Врховниот суд, сите инстанци на судството и судскиот совет се апсолутно под контрола на владеачката политичка елита. Знаеме дека се под контрола. Ваше размислување до нас, граѓаните, кои што не сме упатени токму во таа димензија на правото, кои се точките каде што треба да ние како граѓани се обидеме низ таа правна димензија, низ таа институционална димензија, да ја одземеме моќта политичка, за да може судството да биде независно. Дали треба дополнителни некои законски решенија, дали треба некои уставни измени, кои што дефинитивно ќе кажеме, сега судството ги има сите параметри од тој правен и обществен аспект, за да може да делува самостојно и независно, не може да се жали на притисоци врз база на политичка моќ и дека сите девијации кои што ќе се случат утре во токму во сферата на судството ќе биде резултат исклучиво по вина на судиите кои влегле, да кажеме, во некои коруптивни елементи кои што самите по своја воља без ничии притисоци. Значи сите анкети, сите истражувања кои што ги правиме покажале и истражувањата што ги правиме и ние и кои што ги прават и други и од надвор и деновиве слушнавме во рамки на регионално истражување кое што беше објавено пред два дена. Повторно граѓаните сметаат дека судството е многу корумпирано, односно во Република Македонија судството е најкорумпирано, додека во другите држави во регионот во кој што беше спроведено истото истражување, на прво место е политиката. Кај нас политиката е на второ место како корумпирана, а судството е на прво место како најкорумпирано. Во заложбите, значи, кај нас постојат многу абсурди и работите се доведени дури на степен на иронија. Во заложбите да се обезбеди независност на судството од политиката. Затоа што велиме едно порано, судиите беа бирани на определен мандат кој што траеше определен број на години. И тие постојано беа под закана на реизбор, односно так, на можноста да не бидат избрани. И затоа, бидејќи меѓународните стандарди се такви, судиите насекаде во светот се бираат со доживотен мандат, се залагавме да се направат измени во Уставот, тоа беа уставните амандмани кои што предходно се донесени, да се обезбеди судството да биде независно од другите власти во смисла на изборот на судиите. Сега имаме ние судии кои што се избрани доживотно. Другиот сегмент во кој што се интервенираше беше начинот на кој што се бираат судиите, Републичкиот судски совет и гласањето од страна на сите судии. Значи, судиите се бираат од страна на судиите. Так. Представниците во Републичкиот судски совет се бираат од страна на судиите. И тие потоа донесуваат одлуки за назначување на судии или поведуваат одредени постапки против нив. Значи, се обезбеди независен судски буџет со кој што управува Врховниот суд. Се обезбедија сите инстанци на судовите и распределба на судската власт, онака како што
нели најдобро одговара на следење на посебните видови на криминалитетот, па имаме сега специализирани обучени и за организиран криминал, така, да, и корупција и така натаму. Значи, ако ги гледаме меѓународните стандарти и сите препораки од меѓународната заедница, ние ги имаме вградено и имплементирано кај нас. И затоа, кај нас постои голема разлика од она што е напишано во законот и до она како тоа функционира во практиката. Значи, се се направи така, за да кога ќе дојде да ги има од страна меѓународен евалуатор или фактор, да ние му кажеме да, ние сме ги исполнили сите овие стандарди. Но затоа многу често ние ги правиме анализите де јуре и де факто. Што е тоа што е напишано во законот и како тоа всушност функционира во практиката. И кај нас судството, како и многу други, може би ке зборуваме за тие тела, е вака слика на зидот, мислам, не остварува својата функција. Тоа постои по закон како такво, но во реалноста всушност не обезбедува гаранција на владењето на правото и заштита на човековите права. Затоа што пак покрај сите овие вградени механизми се најде начин суптилно да се влијае на составот на сите тела внатре во судството, да се влијае на составот на Уставниот суд, например, да се влијае на составот на Судскиот совет, да се влијае на составот на советите во Врховниот суд, да се влијае на составот на советите кои што работат во судски совети, во другите инстанции, во судовите. Значи, секаде, каде што треба да се носат одлуки, многу се внимаваше да бидат вградени луѓе кои што се блиски до определената или до денешнава владеачка структура, за да не може ни случајно да се случи, да се донесе некоја одлука надвор од контрола на оваа власт. И затоа ние велиме дека судството сега не е гарант на владењето на правото. Прашавте што можат граѓаните да сторат. Граѓаните не можат ништо тука да сторат, освен да ги повикаат судиите да застанат на браникот на владењето на правото и да ја остварат својата функција, повикувајќи ги на нивниот судиски, личен, професионален интегритет. Оние кои што најмногу можат да направат се тие самите внатре, значи судиите. Луѓето кои што седат таму треба да размислат која е нивната улога и која е нивната одговорност во ова општество и во оваа држава денеска и да сватат што прават со таквото однесување денеска за иднината на своите деца и на оваа држава утре. Ако некој таму секако има и некадарни. Значи, тие се најлесно се управува со тие некомпетентни. Ако некој дошол на определена функција без да ја заслуши, без да одработи, најднаш без ниједен ден судиско искуство станал во, член на Врховниот суд и така. Прескокнува натаму, многу. Прескокнувајќи ги судските инстанции. Така, така. Но и тогаш се ставени во позиција да мора да ги задоволат нечии барања и нечии очекувања. Но јас секогаш сметам на тоа дека луѓето мора да имаат и личен и професионален интегритет и принципи и одговорност пред себе и пред своите деца и пред оваа држава и едноставно да застанат и да кажат доста беше. Не може вака понатаму да се работи или јас не сакам вака да работам. Се разбира, веднаш следуваат на тоа одредени постапки во кои што луѓето ги губат работите или работните места, но ние во мораме да мислиме дека ние како граѓани, еве и судијата како граѓанин, и јас како граѓанин, и сите ние, тоа е начинот на кој што ние можеме да се спротиставиме. Да кажеме дека повеќе нема да учествуваме во тоа и да бараме начин како можеме да направиме нешто да се смени. Така. Ми наметнавте две подпрашања во овој контекст, бидејќи ние живееме во таа посредничка демократија, односно ги бираме нашите политичари, барем живееме во таква илузија, дека нашата волја за какво судство да имаме, да го пренесеме токму на тој посреден начин преку македонските политичари. И сега на крај доаѓаме до констатација дека тоа е една илузија, дека во суштина тие што ги бираме како наши политичари, тие се тие кои што се обидуваат низ разни притисоци од позиција на моќ и разни
коруптивни дејанија да го креираат судството во Македонија. И тоа е еден магичен круг од кој што тешко може да се излезе без она што вие сами рековте, ако се нема личен интегритет и она личен смисол за професијата и за важноста на таа професија. И она второто што сакам да го поставам како прашање, има една изјава од еден адвокат, воопшто не е битен кој е, тој на некој начин кажа дека судството во Македонија е добро, судиите се професионално, добро едуцирани, се на висина на таа своја судска задача, но нив им недостасува храброст. И сега би сакал да ви дам една паралела, замислете сега кога би го кажал некој експерт или министер за одбрана или еве за полиција да каже, имаме извонредна одбрана, таа е професионално едуцирана, висок степен подготвена, но на војската на Македонија недостасува храброст. Мислам едно крајно би кажал незрело толкување на нештата, зошто ни се нас суди, иако се професионалци до тој степен високо едуцирани, се на висина на таа своја задача, но им недостасува храброст. И сега, пазете, ако сум јас судија, и сега мене ми недостасува храброст, и јас само со една моја проценка поради тој недостаток на моја храброст, јас одлучувам за човечки судбини, некого досудам, да кажеме, неправедно 20 години. Кој е тој личен интегритет кај тој човек? Ме разбирате во кој контекст? Јас ме разбирам, но мислам дека кога зборуваме за интегритетот професионален и личен на судиите и кога зборуваме за храброста, најголема заштита на судиите во нивната работа и професија е законот. Јас верувам дека ниту еден судија нема од што да се плаши ако работи согласно законот. Ако така ги носи пред одлуките или ако суди така како што тоа е напишано во законот. Тогаш е таа храброст. Значи, ние во Македонија сме доведени до нивото да треба да кажеме дека судијата е храбар ако се одважи да пресуди согласно законот. Зашто е платен? Тоа му е работа, тоа е улогата на судството. Значи, тука е големиот парадокс и тука е проблемот во нашето, генерално во нашето општество. Ти треба да си храбар да дојдеш и во емисија овде и да почнеш да зборуваш так за проблемите. Треба да си храбар како новинар да напишеш нешто затоа што заради тоа што е напишано или објавено, новинарите губат работа. Или заради уредниците, пак заради тоа што дозволиле или не внимавале дека некој новинар напишал нешто во текстот. Значи, ние сме ставени во ситуација да бидеме храбри да го работиме она што ни е работа. Одамна нашите политичари, поготово оваа последната гарнитура, се погрижи да ги ослаби сите други дополнителни механизми на контрола. Значи, порано постоеше јавна реакција. Постоеше некаква преземање на некаква мерка или активност после јавната реакција. Значи, постоеше таа комуникација меѓу јавноста и политиката и постоеше некаков одговор на јавната реакција, односно корекција од страна на политичарите. Денеска нема јавна реакција, на секоја јавна реакција има контрареакција, на протестот има контрапротест, на пресконференцијата има контрапресконференција и едноставно не постои оној систем на контрола. Граѓаните се тие кои што треба да контролираат власта и да ги контролираат оние што ги избрале на изборите. Медиумите се исто така тие кои што служат или имаат функција на контрола на работењето на власта. Независните институции кои што ги заборавивме дека постојат, Државниот ревизор, Државната комисија за спречување на корупцијата, постои една комисија за конкуренција која што заборавивме така, и да, дека да постои, комисија за заштита на пристапот до официјалните информации од јавен карактер. Сите тие по закон треба да се дело тој систем на проверка и контрола, односно системот за национален интегритет и да не дозволат однесување спротивно на законот од страна на сите оние кои што учествуваат во определени процеси. Но кај нас власта многу добро се погрижи да сите тие на некој начин се елиминираат,
се замолчат. На истиот принцип како што се направи со судовите. И таму се вградија луѓе кои што се погодни кадар, како кадар, кои што се послушни и на кои што им е битно да си одработат мандатот, односно да бидат таму во следните 9 години, како судиите од Уставниот суд или како членовите од Антикорупцијската комисија, затоа што тука имаат добра плата, затоа што утре, ако денеска се спротистават, тие ќе изгубат платата, па немаат каде да се вработат. А ние зборуваме за луѓе кои што се добро едуцирани и кои што убедена сум дека може да најдат што друго да работат, но многу и се потребни со својот личен интегритет на државата за да се застане на се во ова што се случува, на сите овие процеси кои што ја водат држава во бездна, односно во провалија. И мислам дека сите, како поединци, ги гледам и како и судиите, како луѓе, како поединци, се гледам и мене како таква, дека сите ние можеме нешто и треба нешто да правиме. Контролата на друг начин не постои. Ние не можеме да повикаме пратеник кој што сме го изгласали на било каква одговорност према нас, гласачите, затоа што тој, откако ќе завршат изборите, не забележува, не гледа. Ние за него повеќе не сме битни. Битен е тој таму во врвот, кој што му кажува како треба да работи и како треба да гласа. И тука завршува целата комуникација меѓу оние што сме ги бирале и граѓаните. Така, изигрување на демократијата. Ајде да видиме состојбата и совинителството. Е подобра од судството или... Знаете што, сето тоа е во истиот систем на инструментализација. Истото важи и за нив. Сето тоа е во истиот систем на инструментализација. Јас лично, бидејќи работам во таа област, како што предходно цитиравте некој кој што рекол дека таму работат професионалци. Јас ке речам да, таму работат и професионалци. Затоа што има луѓе кои што лично ги познавам долги години и за кои што секако можам да кажам дека се добри во својата област, односно врвни професионалци во својата професија. Но пак ке речам, ме чуди како тие луѓе не можеат да се одвојат од политиката и да застанат на својот интегритет и да кажат ова нема да дозволиме понатаму да се случува. Ако сите заедно тоа го направат, многу полесно ќе биде. Поединец ниту таму не може да се справи, оти ќе го прегазат, ќе го дадат случајот на друг, тој ќе изгуби работа и така натаму. Значи, за жал состојбата и со обвинителството е истата. За жал се уште ги слушаме објавите како она пред два дена, зошто не може да се води постапка за одредена ситуација. За жал се уште слушаме некоректни обвинителски одлуки и непрофесионални постапувања од страна на јавните обвинители, не затоа што не се стручни, туку затоа што прифатиле да бидат дел од една таква состојба. Ваше размислување, дали доколку би биле подобро платени, би имале поголема правна заштита утри кога не би работеле веќе како обвинители, кога не би бил на функција јавен обвинител, би можеле на некој начин да бидат посамостојни, похрабри во превземањето на своите функции кои што би требало по закон да ги обавуваат? Јас мислам дека тие се добро платени. Обвинителите сега, бидејќи повторно во заложбите, да се олесни кривичната постапка. Воведовме нов систем на кривично процесно право. Еден тип на акузаторен модел на водење на кривичната постапка. Му дадовме поголема одговорност и обврска, но и одврзани раце на обвинителот. Порано обвинителите можеа да имаат изговор за бавните постапувања, така, за недоследностите во работењето, во тоа како постапува полицијата. Порано дури и ние во шега ги нарекувавме чекачи, чекат нешто некој да направи, да им сработи. Сега се е во нивни раце.
Значи, тие се тие кои што ја водат пред истражната постапка, кои што го почнуваат процесот од самиот почеток до крај. Тие се тие кои што формираат тимови на истражители, кои што треба да истражат определен предмет, тие тимови можат да бидат и мешани и од припадници на полицијата, така, да, и од други институции, доколку им се потребни за некакви финансиски анализи и така натаму. Можат да повикуваат странки, да соберат искази во таа постапка. Значи, многу работа им се дадени сега на обвинителите, за да можат самите да ја сработат работата, да не зависи од никого, да не може никој да им заташка. Да не може да кажат полицајцот се договорил со оваа фирма, па нема да ми дадат документи или ништо нема да обезбедат како доказ. Сега сето тоа е во нивни раце и сега обвинителството има поголема и законска обврска и поголема одговорност во своето постапување. И мислам дека сега е моментот кога обвинителите треба да се извлечат од овие влијанија и стеги кои што им се наметнати од страна на политиката и треба да започнат да иницираат делување, нивно работење согласно новиот закон, онака како што законот тоа го налага. Значи, моментот треба да се искористи. Никој нема да им го даде. Власта никогаш нема да се откаже од контролата која што веќе ја воспоставила, поготово над овие сегменти, како што нема да се откаже од контролата на парламентот и од контролата на медиумите. Сите тие или сите ние треба да се избориме, да се извлечеме од таа контрола. Дали ќе станеме сите и ќе кажеме доста е, сакаме понатаму вака да работиме или не сакаме понатаму вака да работиме, па да продолжиме да се залагаме да ја градиме и државата и во рамки на процесите. Ако може ни за анализа на еден практичен пример на делувањето и функционирањето на обвинителството во Македонија во случајот на Македонска банка. Ваше видување, дали обвинителството повеќе се обидуваше да присобере податоци за да се огради и да ги каже тешкотиите поради кои законски нели ограничувања едноставно не може да поведе обвинителен акт за случајот Македонска банка, или пак беше на висина на задачата и сето она што го кажа обвинителот буквално е издржано. Та изјава дека се работи за застарен случај, изминати се 10 години, учесникот Никола Груевски кој го се повикуваше за од страна на опозицијата кои поднесоа нели кривична пријава дека се на некој начин не бил ни во функција ниту имал можност тој да влие за да се форма на притисок да се реализира тоа што се реализирало со Македонска банка, односно откупувањето на 51% од акциите во Македонска банка. И така испеѓа. Знаете што, денеска слушнавме дека поранешниот председател на Франција Николас е ставен во притвор еден ден, со можност ке му се продолжи уште еден ден, затоа што тоа е полициски притвор. 48 часа, да. За еден настан, односно за неправилности во финансирањето на неговата председателска кампања. Значи, тоа е настан кој што се случил многу 2012 година, мислам дека се отвори тој процес, па се заташка. Така е, токму тоа сакам да го кажам. Значи, тој процес се отвори во 2012 година. Ама тој процес не се заташка. Туку таму, обвинителите си ја работеа својата работа. Денеска слушавме дека Саркози знаел дека тие го прислушкуваат сега додека собираат докази и така натаму. Значи, на обвинителството таму, на институциите таму, веројатно е тоа во истражен судија, односно полициска постапка, оти они имаат поинаков систем, им требаше време да обезбедат доволно елементи или докази за да го повикаат него на разговор, за да може да објасни што се случувало и дали како тие пари од Лореал стигнале на негова сметка, иако и претходно за тоа имаше одредени сознанија
Од типот на оние кои што беа објавени и кај нас за случајот Македонска банка. Да. Значи, вака се случило, имало вакви трансакции, па од толку пари легнале на таа сметка, па се префрлени на ова и така натаму и слично. Зошто ја правам оваа паралела? За да зборуваме за професионалноста на обвинителите. Значи, кај нас се случи објавата или оваа информација беше објавена во рамки на изборна кампања. Дури во рамки на изборна кампања има право некој кој што дознал за одреден настан, дали е тоа корупција или незаконско работење, да го објави. И тоа институциите се должни да го видат, да го разгледат, а уште и се достави целиот тој материјал до јавното обвинителство. И тоа се достави доста обемен материјал, би рекла, кој што, иако според ставот на обвинителот, таа снимка е направена во време кога не постоел законот за попречување на комуникација, мислам дека тоа е една изјава која треба да го сврти вниманието на јавноста, затоа што без оглед на тоа што не постоел тогаш законот за попречување на комуникација, тој што ја поднесе таа пријава не тврди дека тоа е снимено согласно тој закон. Туку тоа, таа снимка постои. Како е снимена? Дали е приватна снимка? На кој начин стигнала? Прашањето дали е автентично, никој не го одговори, односно никој не негираше дека таа снимка е автентична. Обвинителот не видовме обид да ги побара лицата кои што комуницираат на таа снимка, да ги праша што се случило. Таму имаше многу укажувања. По мене таа снимка е индиција на основа на која треба обвинителот да си поведе постапка, да си отвори предмет и да ги испита сите околности. Што се случувало тогаш во приватизацијата на Македонска банка? Од збор до збор, оно што беше кажано во таа снимка е проверливо и треба да се провери. До моментот додека да се стигне до перењето пари, ако се префрлени пари на некакви сметки на некои острови, тие пари на некој начин влегле во легалниот финансиски тек на нашата или на некоја друга држава. Ако се случила таа трансакција првата во еден период, дали и последната била во истиот период. Значи, не може обвинителот со еден акт, со една изјава, да каже дека застарел случајот. Прво не слушнавме дали имало дело воопшто, за да може да застари. Што е тоа што застарело? Дали тој како кривично, како настан застарел или конкретниот? И не може да застаре настан. Може да застари конкретно кривично дело, за кое што треба да ги утврдиме елементите. Дали навистина се исполнети елементите на подкуп? Дали навистина се исполнети елементите на тргување со влијание? И што е тоа што ја содржи дефиницијата на тргување со влијание? Кој може да тргува со влијание? Затоа што Саркози денеска беше обвинет за тргување со влијание. Така да. А он во тоа време не бил нити председател, нити имал можности, нели според толкувањето на нашиот обвинител, тоа не би требало да има можност он да влијае, да тргува со влијание, ако не бил што? Не бил председател или не бил премиер, ако бил само во политиката или да, бил само пратеник. Значи, тргувањето со влијание, перењето на пари, подкупот, затајувањето на данок, начинот на кој што е спроведена таа трансакција при приватизацијата, односно продажбата на таа банка и легалноста на целата таа постапка. Значи, таму има редица действија кои што требало да се стават под одредена казнено-правна одредба, под одреден член. Ова е членот за тргување со влијание, ова е за подкупот, ова е за перењето пари. Е, сега да видиме, тргувањето со влијание било тогаш, дали застарело или не, за кои лица? Значи, за кои лица? Во овие случаи, действијата, казниви се действијата и на посредникот. Значи, ние во случајот имаме посредник.
Ако застарело за Груевски, дали застарело за посредникот? Дали застарело за тој што го дал подкупот? Затоа велам, ова беше многу несериозно постапување од страна на јавниот обвинител, кој што се обиде едноставно да потрупа со пепел еден настан кој што очигледно дека нема така лесно да можеме да го оставиме. Значи, јас верувам дека не и понатаму ќе се занимаваме со случајот Македонска банка, но ова, за жал, беше една манифестација на непрофесионално постапување од страна на, директно би рекла, на јавниот обвинител. Има ли право тука, сакам да ве прашам, јавниот обвинител, чисто да се повика на една морална димензија, за да не биде утре повикан на одговорност, затоа што, нели, може да му речат на нелегален начин обезбеден доказ, тоа е присушкувањето, и едноставно треба да се отфрли како таков, нели, не е валиден и не може да се земе во обзир во едната судска постапка, но дали има право тука сега обвинителот да се повика на таа морална димензија, да се установи дали е автентичноста на гласот таа на Никола Груевски. Чисто за да каже, за да едно македонско општество, политичко општество, во тој контекст не дозволи човек кај што има докази за автентичност, дека се работи за негов глас, не може да биде премиер на една држава. Има ли тоа право јавниот обвинител, без да утре нели го повикаат на одговорност адвокатскиот тим на обвинетијат? Не, знаете, ова нема врска со моралното право. Обвинителот мора да се држи до правото. Затоа велам. До кривичното право. Затоа велам. Дали му дава правото? Значи, тој може мора да се држи до кривичното право и во рамки на тоа работење на јавниот обвинител може да се направи злоупотреба на неговото службено работење и така натаму. Јас реков, автентичноста на таа снимка не беше на никаков начин демантирана или негирана. Никој не кажа... Но дали има право обвинителот да побара сега во овој случај? Никој не кажа дека таа е неавтентична, односно неоригинална или монтирана. Значи, тоа не го слушнавме. Тоа обвинителот не го кажа. Тој не да има право, тој има обврска тоа да го провери. Значи, тоа спаѓа во неговата, иако е, во неговата не, надлежност. Не е со, да кажеме, побарање на надлежен државен орган да се врши снимањето и да се премине преку она дека на нелегален начин е, како да кажеме, обезбеден доказ. Значи, ние уште не сме дошле до доказите и до доказната постапка. Затоа, реков и предходно, таа снимка не е доказ се уште. Таа снимка, индиција, тоа значи основа да јас преземам одредени действија на проверка. Значи, има право тоа да го реков, јас ова веќе го објаснив. Так. Да, тој имал обврска, сите дел по дел, се што се кажува таму, па не знам, една сума, па друга сума, па да ги префрлиме, па ваму, па тогаш, па так, да побрзаме, па на овој датум, па на... Значи, сите тие работи, што се во таа снимка се проверливи работи, тоа го кажав. И луѓето кои што учествуваат во тој разговор се луѓе кои што се живи и постојат некаде и кои што можело да се повикаат на разговор. И секој елемент од тој разговор може да се провери. Тоа е обврската на обвинителот. Значи, таа снимка се уште не е доказ, може и никогаш да не биде прифатена како доказ од страна на судот. Судот може да каже ова е снимена на нелегален начин, не, односно, не е снимена на начин како што тоа го дозволува законот. И едноставно да ја елиминира од доказната постапка. Но, тоа не значи дека тоа не може да се искористи како основа, односно, тоа се многу сериозни индиции за постоење на одредени действија, односно криминални, кривично-правни настани, да обвинителот сето тоа го провери дел по дел и да утре излезе образложено да сите нас не увери дека тој својата работа си е завршил како што треба и дека заклучил на основа на сите негови проверки дека тука нема елементи. На одредено место може да каже нема елементи, на друго место може би ќе каже застарело,
за да се води постапка. Но тоа треба да го спроведе во една постапка која што ќе биде и законска, и легитимна, и може да трае колку што треба. Значи, овој тип на истраги не завршуваат и не треба да, не може да се спроведат толку бргу колку што тие го затворија случајот. Очекувате понатамошно развивање на овој случај со Македонска банка или секое чудо за три дена, па така и ова во Македонија? Во моментов не. Значи, во моментов не верувам дека нешто ќе се случи. Исто како што не верував дека ќе се случи нешто и за случајот со Телекомот, кој што исто така беше, нели, еден од големите случаи, кој што остана заташкан во нашето судство и редица други. Но мислам дека и овој и многу други случаи ќе се најдат еден ден на една листа, како што доби Хрватска, како што доби Србија. Верувам дека ние ќе добиеме таква листа на случаи кои што ќе мораме да ги расчистиме, ако сакаме да продолжиме понатаму со евентуални преговори за членство во Европската Унија. Значи да се надеваме на надворешна помош. Тоа ќе мораме пак самите да го одработиме, но како што еве Албанија направи чистка на трговците со дрога, проблем за кој што се знаеше многу одамна. И сите знаат точно што се случува и каде се случува и кој е вклучен. Се дурне ја добија листата како да одработат. Не, но тие дента, неделата кога ја спроведува акцијата, наредниот понеделник добија кандидатски статус. Така. Истото се случи и во Романија. Пред да стане членка, мораше да расчисти одредени работи поврзани со корупција и криминал. Значи, затоа велам, таква е практиката, такви се примерите до сега, и мислам дека и ние нема да останеме настрана од таа практика и дека еден ден ќе мораме сето ова сериозно да го отвориме и да го одработиме. Да. Така. Последниве 5-6 минути од првиот дел од емисијата, да го завршиме со она што значи кадар и во судството и во обвинителството, образовниот систем во Македонија, токму што го покрива овој обществен институционален сегмент на функционирање. Значи, е нашиот образовен систем кој што адекватно создава кадри кои што ќе можат на еден професионален начин да одговарат, или постои тука доволно, да кажеме, дубиози кои што на некој начин создаваат кадри кои што се неспремни да одговорат, или утре кога ќе бидат како идни суди или како идни обвинители, вклучувајќи тука и ова Академијата за обвинители и суди. Најправи, за квалитетот. Големиот проблем со квалитетот на нашето образование се создаде по воведувањето на студирањето по принципите на Болоња. Не затоа што тоа е погрешен концепт и модел, туку затоа што, како и се друго, ние погрешно го применивме. Значи, направивме некаков квази модел, кој што, хибриден систем, кој што го трансформиравме на наши македонски прилики, и сето тоа ни носи нас сега ситуација, ни создава едно апсолутно неквалитетно, ни дава неквалитетно образование и ни носи многу неквалитетен кадар понатаму во сите сфери, а не само во сферата на правото, ако сакаме да зборуваме за судиите и јавните обвинители. Во образованието има генерално многу проблеми, вклучително и на обидите да се направи контрола од власта над универзитетите кои што имаат автономија секаде во светот. Кај нас се создаде можност да се прави упат и во таа академска или универзитетска автономија. Од друга страна, политичките влијанија и таму го направија своето. Значи, таму исто така повеќе не се зборува за компетенции, за квалитети, за критериуми, не се зборува за наука, за научно-истражувачки трудови, за објавени трудови и за избори во звања на основа на трудови и на објавени, на одработени трудови и објавени во меѓународни списанија, на истражувања и така натаму, него се зборува за влијанија, за политика,
Само ако погледнете кои сега последно беа избрани за доценти на правниот факултет, ќе видите сето тоа е поврзано исклучиво со влијание со политиката. И во целиот тој контекст, кога немате инсистирање на квалитет уште од врвот, од оние кои што ќе застанат да ги едуцираат тие идни правници или тие студенти, па до начинот на кој што имаме во вестниците огласи за пишување на семинарски работи кои што никој не ги контролира или плагијатите на докторатите кои што никој не ги контролира, значи сето тоа е уште една дерогација, односно рушење на државата од внатре. Ако го загрозите системот на образованието, безбедноста и судството, вие ги загрозувате основните столбови на државата. Значи тоа систематски се прави и продолжува и понатаму да се прави. И сега ние во еден ваков контекст, кога не се бара квалитет ниту за да бидеш избран за судија, ниту за да работиш во одредена професија, кај нас, колку што знам, веќе на Академијата за судии и јавни обвинители има проблем со кадар. Затоа што младите не се заинтересирани. Кога ги читаме нивните коментари за тоа зошто таму не се запишуваат или не се пријавуваат, велат дека таму не може да се влезе ако немаш врска, повторно, ниту пак може да се напредува, односно да очекуваш дека после ќе бидеш назначен или избран некаде ако немаш врска. Ако го ставите сето тоа заедно на купче по години, излегува многу години, 3 години до дипломата, после мастер, па после тоа учењето во академијата, па понатаму процесот за избор. Значи, сето тоа трае премногу половина долго. Половина од животот во едукација. Премногу долго, а не е гаранција дека тој што е добар и квалитетен ќе може да стане утре судија. И тука веднаш се демотивираат. Младите луѓе го губат интересот и го губат мотивот за оние што се квалитетни да одат и да се настојуваат да се реализираат себе си во таа професија. Кога јас лично немам лични сознанија за тоа како работи Академијата за судии и јавни обвинители, само ги читам коментарите и ги слушам коментарите од оние кои што имаат допирна точка со таа институција, но мислам дека таа не ја оствари задачата за која што постои, затоа што, еве, не гледам дека нешто посебно едуцира млади суди и јавни обвинители кои што утре ќе бидат назначени, кои што требаше да бидат столбот понатаму на нашето современо, модерно судство. Така да мислам, целосно во целиот тој систем на едукација ние имаме проблеми. Пропусти. Така. И ме замолија да ве прашам, бидејќи говоревме за ово образование, за правници околу измените што настана за правосудниот испит. Е да. Тоа во ваше видување во контекст на подобрување на кадарот кој што ќе бидат идни адвокати или во суштина значи уште едно уназадување. Како што јас бев информиран, сега ќе се полагало по некоја нова програма и тоа ќе одело по електронски пат. Да, може да ме прашам како експерт на тоа поле. Тој што ме замолил да ме прашате, може би е добро информиран, бидејќи денеска не работам никаде во Македонија, во ниту една образовна институција. Јас сум еден од оние кои што не се погодни, па за нема работа на ниједен универзитет, ништо. Работам, тоа е нормално за Македонија. Работам во своја приватна фирма. Да. Таа фирма организира обуке за полагање на правосудниот испит за младите правници во соработка со врвна група на професори и точно ја следиме програмата за полагање на правосудниот испит, која што објавува Министерот за правда. И видовме дека се донесе нова програма, односно имаше обид да се донесе нов закон со кој што ќе се започне полагањето на правосудниот испит по новата програма, односно по електронски пат. И тоа на многумина им изгледа многу комплицирано. Јас мислам дека тоа е добро, затоа што во многу држави во светот на тој начин се полага тој правосуден испит, таму се опфатени поголем број на теми
Таму има голем практичен дел, мислам дека тоа ќе создаде повеќе проблеми во подготовките на кандидатите, затоа што на тие практични примери кои што треба некој да ги подготви пак од другата страна, значи тука и двете страни ќе имаат потешкоти. И тие што ќе го подготвуваат испитот, се да може да ги подготват тие теми, и они што треба да научат за тој испит. Но мислам дека ако правилно се спроведе, ќе биде многу подобар од она што денеска се прави. Денеска, конкретно, нема потреба да се учи за правосуден испит, затоа што начинот на кој што се полага, затоа сите брзаат сеа да положат правосуден испит, им остава можност да не учат, односно да препишат, да искористат можност од добивање на прашања, па пола саат време, па да си ги препишеме прашањата, па мобилни телефони и така натаму и слично. Мислам дека ако сакаме да имаме квалитетно право, или не само правосудство, правосудниот испит не е само за адвокати, тоа е и за правникот во фирмата, кој што треба да ги познава сите тие постапки, ние мораме да инсистираме на добар правосуден испит. Значи, мора е младите, кои што сакаат утре да бидат правници добри, да посветат време на своето знаење и да одат на усовршување, да одат на пракса некаде, и дури и во време на студирање што секаде во светот се прави, за да на крајот се изградат во добри правници кои што ќе можат да се спротистават на лошите судии, на лошите адвокати, на лошите обвинители. Од и денеска и во кривичната постапка, например, одбраната е така поставена да треба да имаш ти добра одбрана. Адвокат кој што и самиот ќе собере докази, ќе знае како да настапи во судот и кој што ќе биде равноправен таму во таа постапка, за жал ние се уште немаме таков квалитет. По моје видување, полагањето на правосудниот испит по електронски пат ќе го подобри квалитетот на правда на правниците во Република Македонија, но не знам како одат подготовките. Ништо не сум видела од тој процес се уште и како тоа сето ќе се постави за да може да профункционира и да може навистина да... А за кандидатите ќе биде потешко, тоа е факт. Така, значи во секој случај најдовме нешто како добар проект од оваа влада? Мислам дека ќе биде тоа добар проект, ако добро се спроведе, за да се спроведе така правосудниот испит, кој што, ако го полагаме електронски, тогаш нема пристрасност, тогаш нема протекција. Ако системот сам ги сврлува резултатите, тогаш не може да влијаеш на тие резултати. Но битно е, јас видов таков систем во Белград, во Србија, во Академијата за судии, каде што тоа е одлично поставено и многу добро функционира, но кандидатите многу добро се подготвуваат за да го полагаат тој испит. И затоа верувам дека тоа може да биде еден добар проект. Така, добро, да направиме кратка пауза. Поштовани гледачи, пауза од 5 минути и до сите вие кои што постојано ми забележувате дека не сум нашол или исчепкал ниту еден добар проект на оваа влада. Па еве доказ, конечно исчепкавме еден добар проект. Се гледаме за 5 минути. Инженеринг Трейд Скопје, изработка и монтажа на лимови, олуци и покривање на секаков вид објекти со поцинкуван, пластифициран, алуминиумски и бакарен лим. И сето тоа на рати без камата. Кога избирате пријател за покрив над вашата глава, изберете го вистинскиот. Инженеринг Трейд Скопје. Телефони 2728860 и 2728745. Замисли 3 во 1. Телефонија, телевизија и интернет со 50% попуст за првите 4 месеци. Замисли премиум пакет со 130 канали, од кои 14 HD, бесплатен К-модул, неограничен интернет до 100 мегабити во секунда и фиксна телефонија со вклучени 600 бесплатни минути кон сите фиксни оператори. Замисли. И сега се е близу. М-дизайн. Елеганција за вашиот дом. Проект раководен од дизајн до реализација.
вредност која трае. Изработка померка и желба. Комоди, клуб маси, вградени плакари, кујни, детски соби. Телефон 614230 и 078407431. Елеганција за вашиот дом. Вредност која трае. М дизајн. Ресторан Гламур, најдоброто место за вашата свадба. Музика, акција, конфети и се што добро свети. Пали гаси, качени на маси. Ако е свадба, нека е на Првомајска, во ресторан Гламур. Најди си партнер. Закажи и резервирај на 078-30-50-43. Спроти цементарница Усје. Ресторан Гламур. Дечки, да не ви треба интернет? Знам, ве збунува малце таа новата технологија и сите акроними шо одат со неа. Те ADSL, па VDSL, па гигабити, мегабайти, кабел, оптика, фајбер, ваймакс, вајфај, 4G, 3G, 2.5G, стоп, стоп и стоп. Во суштина е многу едноставно. Вам ви треба интернет за гледање филмови и музика. Да си поразговарате со пријателите и роднините бесплатно, да си поиграте некоја игра онлайн и да работите од дома како да сте во канцеларија. Кратко и јасно, едноставно речено, ви треба брз, стабилен и постојано брз и стабилен интернет. Вам ви треба телекабел. Кабел си е кабел. За комплетно декорирање во внатрешноста на вашиот дом или деловен објект, вкрадете гипсани декорации, лајстни, розети, столбови, конзоли, рамки и други апликациони замки. Сите ваши желби, преточени во гипс, претворете ги во стварност. За сите оние кои нема две леви раце, даваме инструкции за монтирање. Колку повеќе гипс во вашиот дом, толку повеќе здравје. Крафт не само што гипсира, крафт и релаксира. За среќата во вашиот дом не морате во Париз и Виена. За неа со крафт најсретна ќе биде ваша жена. Автосервис Крос ви нуди професионално лакирање, пеглање, полирање, локално бојадисување на флеки, бојадисување на вашиот автомобил во комора со гласури, собствени бои, каролинер за излекување. Автосервис Крос ви нуди проценка на лице место на помали штети. Можност на платење со сите платежни картички. Локација помеѓу Битпазар и Континентал. Телефон 3298-966 и 070-316-705. Крос. Поштовани гледачи, влегуваме во вториот дел од емисијата, таму каде што вашиот глас е најсилен и најмокен, вториот дел од пеколот за политичарите. Ова е време за вас и во тој контекст би сакал да ви кажам, да ви информирам, имам овде една информација, тоа дека утре, пред главниот влез на фабриката Железара, ќе се одржи протест, се организира протест, значи во 17 часот. Причината е тоа што и покрај тоа што се објавува дека Макстил ќе прекине да работи на одредено време,
денојове работи се поинтензивно. И затоа велат, може би не сметаат за слепи, будали и ова го прават со намера. Тоа е пораката од организаторите на овој протест. Па може би можеле вие да проговорите и за овој проблем, може да се јават и организаторите доколку не гледаат упатот уште еднаш јавен апел и да не запознаат што поточно се работи за каков протест, а ние ќе се обидем и вечерва во студиово ќе ја прашам вашата гостинка што мисли за овој протест каде што граѓаните ете си ги бараат своите човекови права, односно се борат за заштита на човековата средина, каде што една фабрика, Max Steel, според нивни сознанија, а и верувам според сознанијата на веќе цела Македонија, на цело Скопје, овде е факт дека Max Steel ја загадува човековата средина. Па во тој контекст, ваше размислување? Има тука сериозно загрозување на човековите права и граѓаните навистина треба да се организираат, да застанат и да ги одбранат своите права. Коинциденција, случајност, не ни знаев дека може би ке разговараме на оваа тема, но денеска добив информација дека вчера во Женева Обединетите нации донеле одлука да се подготви меѓународен договор, конвенција за заштита на човековите права во работењето на големите компании. Одлуката е донесена, формирана е работна група која што ќе работи на тој документ, затоа што се смета дека и компаниите треба да бидат обштествено одговорни и да ги штитат човековите права во секој аспект, и правата од работен однос, и правата на заштита на животната средина. Она што за мене е интересно, ние сметаме дека корупцијата е многу поврзана со човековите права и дека корупцијата е силен фактор за загрозување на човековите права, дека представникот на Република Македонија на тој состанок гласал против носењето на ваков меѓународен документ, значи на состанок на Обединети нации, каде што гласаат поголем број од државите и се носи одлука да се создаде еден ваков документ кој што ќе ги штити човековите права во работењето на компаниите, Република Македонија да се стави во групата на држави кои што гласаат против еден таков документ. Верувам дека утре кога ќе се донесе таа конвенција, дека ние ќе разговараме на тема и дека ќе мораме да ја подпишеме, но загрижува навистина толку нискиот степен на обштествена одговорност од нашите компании, и пак би рекла тоа е поврзано со корупцијата, затоа што станува збор за заштита на нечии интереси наспроти човековите права кои што се на највисок степен издигнати и загарантирани и во Обединетите нации. Едниот начин е преку вакви протести да се укаже на несовесното работење на ваквите компании. Кои се другите начини и модели на граѓаните да се заштитат? Мене, навистина, пред емисијата, бидејќи се ногаме тука во близина на железарата и на Max Steel, спомнавме за овој протест и дека граѓаните се организираат. На социјалните мрежи гледам од време на време некој ќе постави нешто да каже дека пак чадеше од железара, дојдете да видите, не се поднесува, не може овде да се живе повеќе и така натаму. Но не знам дали некој презел некаква правна иницијатива против ова. Значи, за ова мора да се делува на правен начин, какви и да се нашите судови. Во најголем дел проблемот со корупцијата во судството е врзан за работењето на компаниите, за деловните договори и така натаму, но сепак мора да се искористи тој механизам. Јас мислам дека едно независно вештачење од некоја независна куќа, некој кој што ќе обезбеди вештачење на воздухот, на примероци од воздухот и загадувањето и така натаму, може да биде добра основа за поведување на постапка против компанијата Max Steel. И навистина мислам дека покрај тоа што ќе се охрабрат граѓаните да излезат утре, и тоа треба да се прави, дека ќе се преземе и ваков некаков чекор за правна
акција против оваа компанија. И овде можеме ли да констатираме дека за тајле некои институции во системот, бидејќи останува сега граѓаните, дали низ една оваква политичка димензија или низ една правна форма да се изборат за своите права, наместо тоа да го прават некои институции на системите, токму во тој контекст, зошто граѓаните се доведуваат во позиција да мора да поведуваат правна постапка, да мора да бараат вештачење, наместо такви институции кои 24 часа треба да следат, да алармираат и да ги опоменуваат овие компании или да изрекуваат, како се вели, она одредени санкции против ваквите компании. Институциите се под контрола на власта. Власта е во многу блиска спрега со овие моќеници. Очигледна е таа спрега и очигледна е таа врска и комуникација. И тука, во вакво владење на правото како што имаме ние во Македонија, не можеме да очекуваме, јас лично не очекувам, дека владата ќе преземе нешто спрема Максел, затоа што се знае кој ги финансира од друга страна активностите одредени преку... На најразличен начин се прави таа поддршка. Затоа велам дека граѓаните треба нешто да преземат тука и да конкретно да си ја земат работата во свој рад. Добро вечер. Добро вечер. Ајде, можам да не бидам прва, ама гледаат фудбал, изгледа. Так. До оценитата гостинка и стручњак се гледа. Што да кажам за темите, се тие. Мене ме интересира Македонска банка застарала. Не ми каже гостинката, а актор и тој е застарен? А на Бонева становите, тие се застарени? Ја мислам дека обвинител речи за нив отвори предмети, уште нема никакви. Што чекаме да застарат изгледа? И јас сметам дека обвинителот на секој чуј, а ја како граѓанин да му се јавам и да пријавам нешто? Дали тогаш ќе работи, кога не работи на пријава на лидер на опозиција, дали се нас граѓаните постојат на обвинителство? Дали, еве ја ме правобранител, ајка дори треба се ухина, тие не треба да ги плаќаме, тие луѓе нема потреба. И затоа што не работа за заштита на граѓаните. Застарело. Па он мене ми е соучесник сега. Ако го знали убицава и го пријавам и он вика застарено, тој е соучесник. За мене он има исто одговорност. И еве затвор ништо, секјути затвор, нели го взема предметот, нешто го затошка, го одмрзна, за Бонева исто, за сите тие станови што беа таа... По случајот Загорец. Рече, ќе отворам предмет. Тоа е едно. За Марстил, секоја зборуваме на ваша емисија, Тимче, на ваша телевизија, најупорно мислам дека се дискутира и тоа е фактички нашата влада, што на чело со премиерот, убива својот народ. Тоа е чисто убиство. Има некои статистички податоци, во Македонија по 4 граѓани умира дневно од загадење на воздухот. Е, сега, тоа е, и ја не знам како сакаме ние да видиме трето дете, четврто дете. Не ми е јасно, стварно. Или ти ќе се спасат, тоа ли не се трујат? Па добро, може има здрава храна, не знам. И ова е више невидено. А Минча плаќа изгледа. Место филтерот си ги плаќа парите човекот. И затоа не му можат нешто. Мене така ми изгледа работава. Ама нашиот народ е заспан. Значи, стварно не трујат упорно, не е само Макстил. Не знам ише што не труја и ние чутиме додека не изгинеме сите. Го и секоја водно и воздухот ни го земаат и ние пак чутиме. Значи, уште еднош поздрав има многу зајавниот обвинител да работи, ама он си сака да си оди на свадби, ке амди барам си ужива човекот, си взима плата и муда него пецка. Као да нема поколенија. Слава многу и пријатно. Поздрав, поздрав. Ваше размислување, бе? Не, мислам, убави се овие размислувања. Значи, граѓаните ги чувствуваат сите овие проблеми. Граѓаните се свесни за се она за што ние зборувавме. За тоа како работат институциите. Еве, ги следат работите. Значи, ги знаат сите состојби, сите случаи кои што се актуелни, кои што очекуваме сите да има некаква разврска. Сите сме свесни за неработењето на јавното обвинителство, за тоа како работат судовите, за тоа дека Максел е заштитен од страна на власта, затоа што на денот кој он требаше да ги стави филтерите, они го одложија примената на законот и така натаму. И сето тоа е тргување со влијание или сето тоа е некаква спрега помеѓу власта и
економската моќ. И тука граѓаните на некој начин се немокни, но ми се чини дека граѓаните еве се повеќе ќе почнат артикулирано да го искажуваат своето незадоволство и да се организираат. Нема друг начин. Да, во тој контекст граѓаните се незадоволни, има доста поплаки, жалби затоа што им доаѓаат извршители дома за случаеви кои што се случиле пред 10 или 15 години за неплатена струја, за неплатена вода, за нешто што е апсолутно застарено или за некои кредитни побарувања од некои банки и бараат спас и се чудат како е можно судството така да функционира, значи да ги оптеретуваат за апсолутно застарени случаеви денес со многу повисоки износи, бидејќи каматите, нели, од секоја година растат, но да го слушнеме гледачот, па ќе продолжиме. Добро вечер! Ало, добро вечер! Повелете во програмот. Само малку да го стишам телевизорот. Добро. Многу пати се спремам да ви се јавам, меѓутоа вечерва ја допревте поново таа тема за воздухот. Така? И сам загадувањето. Не можам да го чувам тоа во тебе, порам да кажам. Господинот кој што оформи партија, и на крај, кратка ќе бидам, и на крај вели да живее Македонија, а тој практично ја убира секојдневно, со кој образ влегува и ја дуга раката и вели да живее Македонија. Само толку. Добро. Јето. Поздрав. Значи, ако некогаш должеле 10.000 денари, денес им доаѓа сума од 400.000 денари. И се жалат, велат, кој е тој будала што ќе чува сметки од пред 15 години, дури некои граѓани даваа предлог токму до овие за струја, за вода, што се секоја година да им пристигнува известување дека нивните долгови за таа предходна година се измирени. Затоа што, навистина, се кршат тука граѓанските, човековите права. Јас сум обврзан да чувам сметки за 15 години, да кажеме, наназад. По случај да не ме тужи некој. Многу е тешко вака да се коментира општо, генерално, без да имаме можност да зборуваме за конкретна работа или конкретен случај. Сега не знаеме дали се водени судски постапки, па... Не, воопшто не ни биле поникани. Правосилни и така натаму, инаку сметките, како сметки, апсолутно застаруваат за 3 години, не може никој да бара наплата на било што. Ние видовме случај на антидатирање на сметки од страна кој што тоа се прави меѓу институциите, за да може да му се стави печат пред да настапи застареност на побарувањето, па ги ставаат печатите со погрешни датуми. Значи и тоа имавме прилика да го видиме, дека и тоа се злоупотребува, се на штета на граѓаните. Но навистина не би можела ништо да помогнам со мојот коментар било каков, да кажам дека нешто може да се прави или не може, затоа што не знам конкретно за какви случаи станува збор, но апсолутно не би требало да се наплати нешто сега од за прв пат, ако е старо 10 години. Значи, тоа никако не може, освен ако не била водена некаква предходна постапка, односно постапка, па да станало правосилно, па да чекало извршување во судовите и така да се наталожило времето во кое што, верувам, растат и камати и така натаму. И тоа се веќе други случаи. Овие паричните побарување или платните налози не може да одат ако се побарувањата постаре од 3 години. Така, да. Добро, и ова е добра информација, бидејќи, ова ви го кажувам како искуство од гледачите што се јавуваат, а масовно се јавуваат токму за овој проблем што го имаат, за застарени сметки, каде што воопшто и не биле повикани на суд, ниту пак биле опоменати од страна на водовод или на ова одевана. Се случува, деновива слушнав за тоа дека е барано од граѓани да платат данок за куќа која што е продале пред повеќе години. Така, да. Иако сето тоа е спроведено низ институциите, заведено во сите евиденции, платени даноци на продажба и така натаму, и повторно ти доаѓа да платиш данок и тоа со задоцнување од
повеќе години или треба да носиш документи некаде да докажеш дека ти всушност не си собственик, а не се проверува тоа по службена должност, него институциите се премногу инертни и се однесуваат како граѓаните да постојат за нив, а не обратно. Значи, институциите се тие кои што треба да имаат целата ова ажурна евиденција и да знаат како треба да постапуваат. Апсолутно постојат голем број на проблеми од ваков тип, на кои што се изложени во најголем број граѓаните, а извршителските трошоци не се мали, на вистина. Да, во тој контекст, добро. Ајде да проговориме и за најновата иницијатива на владата, тоа се уставните измени, чинам дека се 8, кои што ги кажа премиерот Груевски. Имаше еден осврт на Ерол Ризалов во својата колумна, вели уште една коска за глодање и дека премиерот Груевски е махер кога сака да го трне вниманието на јавноста и пред се на интелектуалците да меѓу себе да се конфронтираат и седни јалови дискусии, заедно би рекол ново шминкање на уставот. Тие уставни измени се од она што значи, нели, како категорија правна уставна жалба дека граѓаните сега ќе може да се жалат до Уставниот суд за сите оние прекршувања на човекови права, има таму презумпција на невиност и наредени ред други аспекти на кои би требало и би можеле граѓаните да се жалат до Уставниот суд, па има измени во самата структура, нели, на судскиот совет, иземањето на министерот за правда и председателот на Врховниот суд, чинам, и ред други такви измени, но генерално оценка ваша, што се сака, нели, дали на вистина ќе се подобри тој институционален контекст на државата од една страна, и од друга страна, како што вели премиерот, ќе има многу подобра економска стабилност и просперитет на таква држава, бидејќи како уставна категорија се воведува и буџетскиот дефицит, кој не сме да биде поголем од 3% од GDP-то. Само да го слушнеме гледачот. Добро вечер. Ало, добро вечер. Поверете во програма сте. Здрав! Како да се спасиме од желатите? Тоа е прашање од гледачот, а мислам дека моето прашање го запаметите. Да, се разбира дека прашањето за уставните амандмани го запаметив, но прашањето како да се спасиме од желатите, како да кажам, многу посуштинско и многу повредно, ми се чини, за третман и за елаборација, но на вистина не можам да дадам некој вистински одговор рецепт. Или совет или рецепт како да се... Навистина е загрижувачки ова што се случува. Ние од сите страни на некој начин сме сардисани со джелати. Извршителите се едни од нив, макар што и таму постојат правила, нели, во однос на тоа колку смее да се зафати од примањата, од имотот. Не може да се остави граѓанинот без екзистенција. Значи, тој мора правилно да ја спроведе таа постапка за да се внимава на тоа дека ќе има доволно екзистенција. Значи, тоа е утврдено во закон. Не може повеќе од определен износ, односно од една третина од плата или од примањата на граѓанинот. Но тие навлегуваат и во постапки на конфискација, на одземање на имот, доколку нема од што да се наплати, така натаму. И граѓаните ги чувствуваат како закана, поготово затоа што тоа е врзано за социјалниот статус во најголем дел, затоа што не можат да се платат одредени сметки или не биле платени сметките. Ние джелатите ги имаме насекаде. Секој втор ден мојата кола се дига од пред врата на објектот каде што ни е канцеларијата, затоа што мојата кола уште е со штипска таблица и доаѓам многу згодно тука и само трчам и гледам само оди тој пајакот. Ги чекаат и од провинција?
Значи, даночниците, оние од управата за јавни приходи исто така, многу често одат по фирмите и само гледаат како да најдат мана да изречат определена санкција. Значи, ние се претворивме во општество во кое што граѓаните само се казнуваат. Се казнуваат и се джелатат буквално од сите страни и од секој аспект. Значи, ние многу тешко можеме да зборуваме за човекови права, кога од сите страни некој не напаѓа со нешто. Дури и власта владе со страф и со застрашување. Така. Со примерите кои што ги направија со неколку теапсења, нели, ставање на цели семејства на луѓе, стотина години затвор и така натаму. Значи, се владе преку страф, се владе преку закана, се владе преку санкционирање и повторно премиерот пред некој ден зборуваше за некакви санкции и народот на вистина веќе ќе почне да прашува до кога вака и што да правиме против ова джелатање. Значи, на вистина, ова се темите со кои што треба да се занимаваме за да можеме да најдеме вистински одговор, односно нешто треба да се смени. До кога? Од нас зависи. Тоа е битно, од нас зависи? Да, сите ние заедно мислам дека треба да се организираме и да работиме на тоа, да кажеме доста, да кажеме не на извршителите, ако не се работи по закон и тој човек треба да има одговорност. Значи, прашањето на одговорността. Зошто да може извршителот да прави нешто ако не е по закон, а за тоа да не одговара? Има ли начини во обшеството да дојде таа граѓански иницијатива, низ тој невладен сектор, низ некои граѓански здруженија, на принцип на самоорганизирање, да се каже доста на неправдите? Затоа што и ова е принцип на самоорганизирање. Еве, протестот утре во 17 так, часот. Да. И тоа е принцип на самоорганизирање. Но да добие многу елемент е... на сила, на граѓанска моќ која има влијание. Така ќе кажам, тешко во услови вакви во Македонија, еве нашите пресконференции, ние како Transparency International, сите овие теми ги отвараме по неколку пати. Значи, имаме пресконференција за Македонска банка, за Телекомот, за сите овие работи ние зборуваме постојано, но не нема никаде на медиумите. Освен на 24 вести, ако се даде некаква информација за тоа што сме кажале, да ние сме дел од граѓанскиот сектор, кој што делува како контролор на власта и ги изборува за, отворено за проблемите со кои се сочуваме. Значи, сите механизми на информирање на граѓаните се затворени. Организирање од ваков тип е можно само преку социјалните мрежи денеска. Не може да нити информацијата да допре до граѓаните. Ако оваа емисија не ја ставите на YouTube, нема да се види никаде на друго место или ние што ги ставаме на интернет нашите пресконференции за да се дојде до информацијата. И сега ќе се вратам на Уставот. Јас на вистина не би сакала да зборувам за содржината или за 8-те амандмани или не знам што смислиле. Голем дел од работите кои што се наоѓаат на тој список не се за Устав. Голем дел од работите што се таму се законска материја. Некои од тие работи се веќе уредени со закон. И ние не можеме да ги ставаме во Уставот. Но повеќе би рекла прашањето на моментот, прашањето на состојбата во собранието, прашањето на политичката криза, кога ние немаме опозиција, кога ние немаме дебата. Дослушаме гледачите, пак ќе продолжиме. Ајде. Може. Добре вечер. Добре вечер. Повелете во програма сте. Благодарам. Ке може да се уклучам во живот? Вклучени сте, разговарате директно со водителот, повелете. Добре вечер. Добре вечер. Добре вечер, повелете. Намалете го тонот од телевизорот да не ве буни. Говорете, ве слушаме. Јас почнувам од насловот, каде оди Македонија. Така. Јас мислам дека Македонија нигде не оди, стои во место, и да имаме раков пасивен народ, што нам... Говорете. Значи, ние сме пасивен народ, и сме научени секогаш живееме во страх. Никогаш не го дидаме гласот за нешто. Додека овој народ не се научи дека треба
primjer, studentita. Isto vi se prate nego jedna politička sila što ni dio nije sakat da dignat nekoja. Pa i ne revolucija, revolucija na zborot, sve zborot. Da, revolucija na svesta. E, tako, ne znam koliko smo svjesni i dalike bi da me svjesni, no znate što najstrašno. A dika na našata pokolinija nema ništa da ostavimo. Ti ostavime dolgovi. To je strašno. To je da. Strašno, ja sam roditelj i svi koga se plašam dika na moje to dite ništa osam dolgovi nema da ostavim. A odgovorite mi, zašto makedonski čovjek ima tokava doza na mazohizam vo sebe? Oh, ja mislim da to je genot naš. Vistina mislim da je to genot ko nosime, može go prenesuvamo od generacije vo generacije. Tak, dobro. Dobro. Da, blagodaram, vistina vi ubala emisijata i vistina, mislim da kad su ovakve emisije, može narodot ke se svesti, ke stane, i da kaže ne, na ova ludilo, na ova jednoumija. Tako, to je naša ta nadež. Blagodaram. Blagodaram za uvanje, to pozdrav. Pa, ajmo još jedan gledač. Dobro večer. A, si sluči, povelete. Da, mislim, mnogo se ubavi komentarite od vašite gledači, pogotovo, evo, ja go zapišem što ke ostavime na našeto pokolenije. Ja se plašam дека ние нема да ја оставиме државата како така. Значи, ако продолжи се во ова вака, ако го гледаме пошироко од целиот контекст во регионот и интересите на соседите, ние не сме интересни за меѓународната заедница, прашањето е дали Република Македонија ќе обстои како држава. Настрана фактот што еве јас велам не сакам да живеам во ваква држава. Јас сакам да ја сменам начинот на кој што се води политиката, сакам да имаме сите подобар живот и моите деца да имаат подобар така, живот. Да. И кога излезам надвор да бидам горд граѓанин на Бидете Македонија. Повелете. Повелете. Повелете, добро вечер. Ставен суд и покај повеќе годишно донесување не се уште спроведени. Дали во уставните измени сега што се предлагаат од владата може се предвиди мерка принудно присилно извршување на тие уставни одлуки, а не да се препушти на субјектот дали сака или не сака да ги спроведе тие одлуки. Благодарам. Поздрав. Добро прашање. Самата си го поставувам многу пати. Секаде во светот, одлуката на Уставниот суд е света работа закон. Тоа... Единствена света работа од несветите. Да, тоа така, мора да се почитува. Така никој не дебатира, никој не коментира и тоа се спроведува. Значи, таков углед уживаат уставните суди и судови на секаде во светот. Ние кај нас имавме пракса, да ако Уставниот суд укине еден закон или одредби од закон, власта веднаш носи исти таков закон. Значи, ние самите правиме, го девалвираме нашиот абсурди, Уставен да? Суд или правиме абсурди кои што не постојат, или да излегува да премиерот и да коментира одлука на Уставен суд со која што тој не се согласува, за да потоа се направи Уставниот суд во таков состав, за да сега нема никаков проблем. Сите одлуки што ги носи Уставен суд се супер, им одговараат на премиерот и на власта. И ние во такви услови, одлуките од Уставниот суд треба да се спроведуваат веднаш и по автоматизам. Но, за жал, тука воопшто тоа, најчесто тоа се однесува нели на некакви законски норми, дали усагласеност на законите. Многу малку се одлуките кои што Уставен суд ги донал во сферата на човековите права. Ние имавме ситуација да поднесеме иницијатива до Уставен суд, ја добивме иницијативата на Уставен суд. По основа на тоа поднесовме кривична пријава за злоупотреба, обвинителот ја отфрли и тогаш рече дека тука нема кривично дело, значи апсолутно тој систем на владењето на правото не функционира и заради тоа
и овие одлуки од Уставен суд не се спроведуваат, но тоа не е работа на Уставот да донесе сега и амандман во кој што ќе каже одлуките од Уставниот суд треба да се спроведуваат веднаш, затоа што и тоа не е гаранција. Нели, сите одредби од Уставот на некој начин се операционализираат преку законите и преку процедурите преку кои тие треба да се спроведат, а се знае дека одлуките на Уставниот суд треба веднаш да бидат спроведени. И сега повторно да се вратам, ако ми дозволите, на Уставот, мислам дека дури би се согласила со ставот дека тоа, на Ерол Ризалов, дека тоа е уште еден начин да се отвори некаква јалова дебата во јавност. Затоа што воопшто јас би застанала на аргументот дека сега не е момент во ниту една повторно сериозна, правна, демократска држава во која што има политички плурализам, а ние велиме дека има политички плурализам, а сакаме да носиме устав во парламентот кога нема опозиција во парламентот. Кога нема опозиција, таму нема ни политички диалог. Значи, имаме ние и политичка криза. И во такви услови не може да се носи највисокиот правен акт на државата и да се носи без дебата, во која што ќе се вклучат и експерти, и пратеници. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, во програма сте. Вие да ме интересирам нешто во вези овие нотариве. Да, повелете. Тие документи, они што ги прават, буквално тие не можат нигде. Само на чаве пари не изимат. Куби за стан пред некој време и не може да преведам, немам пари за данокот. Нотарски договор имам се. Идам у полиција за лична карта на смена се договорите, не може и решение днес. Кога иди купи моментално, преведи, от тие детобиците ги вратите у тој град, откъде што сте купили, ти вика, тој е сел казата, имам го идеја документи, нотарски, не е казата за тази лица вратиш. Еве, за станот не можам да си издам документи. Имам нотарски договори се, кај да идам и вика, не може, нити сметки да препрвам на моје име, нити лична карта да издам. Буквално живам на старата лична карта. А сметки паѓам на стариот град, а јам договори нотарски, за ме платен, се ме чист. После тоа имам одговор на ова, ме интересира. Или изгледам, ле само арапче. Станам да се земе, 300 евро вамо плати, 200 евро вамо плати, и ара само се собира. Ништо друго. Хвала много. Поздрав, поздрав. Нотарскиот акт е израз на волја. Нотарот не го ни проверува оно што вие ќе го напишете во тој акт. Дека сте продале или сте купиле некаков. Јас не сум нотар, но еве си земам за право да го искоментирам ова, зашто не сум некој посебен познавач и експерт. Јас исто така ги користам услугите на нотарите. Но најчесто кога ќе се склучи некаков договор, после тоа треба да се оди во катастар или во институциите да се спроведе тој договор, односно во евиденциите да се воведе таа измена на собствеността, конкретно на одреден имот, на определен стан и така натаму. Значи, има тука цела процедура, се прави тој договор кај нотар, па треба се плати данокот, нели, па нотарот да ти извади имотен лист, дека тој стан е веќе на твоје име. И верувам дека тоа се причините поради кои не може да се зема добие. Како... Значи, нотарскиот акт не е таква исправа на основа на која природа може да се дадат нови лични документи. Или да се изврши пренос на... Или да се изврши... Да. Значи, преносот на основа на нотарски акт може да си го спроведеш во катастар, но не можеш на основа на нотарски заверен договор да одиш да извадиш лична, нова лична карта. Значи, законот за лична карта и за сите исправи на граѓаните си бара конкретно утврдено место процедура, на живење и така на. Добро, продолжете, ве прекинав, говоревте за уставните измени, за она Ризалов што го има констатирано. Да, дека уште една јалова дискусија, начин да се води некаква дискусија, но реков дека прво треба да зборуваме за моментот. Навистина очигледно е ова дека е некаков опит да се сврти вниманието на јавноста од некакви други случувања, затоа што не може сега и не треба сега да се води дебата за уставот. Ние можеме да се занимаваме со тоа дали треба да му се дадат на Уставниот суд повеќе, не знам, права во однос на
ustavna ta tužba ili pak za zaštita na čovjekovite prava. Da li to je obit da našite građani ne se obraćaju do sudot vo Strasburg zato što vjerujem. Kao jedna od pričinite, da? Zato što vjerujem deka i to im preči sega na našite vlasti. Zato što mnogo ima tužbi vo Strasburg, ama ne samo što ima tužbi, nego tije se uspešni. Odnosno, lugeto gi dobivaat sporovite tamo i sada nije počnuvame da se povikuvame ne samo na stranskite presudi, odnosno na presudite koji se odnesuvaat na slučaj od nekoj drugi državi, nego imame i naši slučaj koji što se presudeni vo sudovite, vo sudot za čovjekovi prava vo Strasburg i počnuvame da se povikuvame i na tije slučaji, odnosno mu kažuvame na našiot sud ili sudija koji što mora da ima vo predvi ta presuda koja ke nosi odluka, da kaže deka nešto to je belo, a ne je crno, ako na vistina je taka. Znači, može to da zasmetalo se, a preči, pa ajde ke napravime nekakav obit da go забавиме браќањето на тие случаи во судот во Страсбург. Но и ова и се друго што се наоѓа на тој список, мислам дека апсолутно е несериозно сега да се разговара за тоа. Јас не би се ни вклучила во таа дебата, затоа што да, во парламентот постојат сите услови да се изгласа тој закон. Се, и мнозинство, и Бадинтерово мнозинство, значи се е исполнато, освен што нема опозиција, освен што нема политички диалог, освен што нема услови да кажеме дека имало политички плурализам, еден од уставните барања е тоа, и дека имало дебата, и дека тоа е донесено на демократски начин. Која демократија? Е тоа, тоа ќе биде уште еден печат на недостатокот на демократија и владење на право во Република Македонија. Онака голем печат со восок. Така. Полека изминува нашето време. За крај би сакал еве да посветиме едно ова време да го посветиме на едно вакво размислување. Ова време е предизвик за какви дебати? Ако не за уставни. За уставот ќе разговараме веројатно друг пат, кога ќе му дојде време. Ова време е за вакви дебати, за тоа како да го охрабриме граѓанинот. Во услови кога не можеме да го заштитиме. Јас сум секојдневно во таква ситуација. Да доаѓаат луѓето да се пожелат, да ми кажат одреден проблем, да ми кажат добро е тоа што го работите, но ајде да го правиме заедно, е тука застанува. Секој се плаши. Владе со страв, луѓето се загрижени. Се загрижени за себе, за своето семејство, за своите најблиски. Еминентни професори кои што ги познавам се воздржуваат да го кажат својот став затоа што тоа ќе се одрази на нивното семејство. На синот, на знаата, на децата, на некој друг. И сите ние заедно такви какви што сме ранливи, изложени. Секој посебно кога сме многу поранливи отколку ако сите заедно кажеме, се одлучиме и се охрабриме да правиме нешто. И мислам дека е време за вакви дебати, за охрабрување на граѓаните да го кажат својот став. На било каков начин, не мора да биде тоа демонстрација, протест, не знам што, да го кажат својот став таму и на начин како што тоа на нив најмногу им одговара, за да ние се повеќе го слушнеме ставот и гласот на граѓаните. Затоа што јас сум од оние што мислат дека гласот на гласање не е навистина волјата на граѓаните. Таму многу се влијае на волјата на граѓаните и се контролира и тоа, изборите. Но граѓаните треба веќе да се охрабруваат, затоа што она што можеме денеска да го изгубиме, може би еден период без средства за екзистенција или без работа, јас сум била неколку пати во таква ситуација, можеме многу повеќе да добиеме за воиднина. Мислам дека сите мораме некаква жртва да направиме за да имаме подобро некакво утре за децата наши. И за крај едно прашање до вас, интелектуалците вака критички настроени, имаат ли иднини перспектива овде во Македонија, успеваат ли да најдат вработување за да може да имаат, ако не некој побогат живот, барем да имаат достоинствен живот? Многу тешко. Може,
Može, se nalaga način, se nalaga način da se, da se obezbedi rabota i da se egzistira i preko rabota na, na drugo pole, na drug način. Ima mnogo forme. Денеска светот нуди многу можности, постојат многу можности да се, да се обстои, да се обезбеди екзистенција за себе и за семејството, а да не се подчиниш и да не го погазиш своето достоинство и својот личен интегритет. Јас реков, јас веќе не работам никаде, два пати добивав отказ. Заради, не знам, првиот пат оти бев на конференција, ама они не знаеле дека сум била на конференција, нормално, кога зборувам за работи кои што не сакаат да ги слушаат, тоа се случува. И тешко се наоѓа, затоа и луѓето, не, реков еднаш, не се охрабруваат да застанат и да кажат доста е, и да кажат не сакам повеќе ова да го правам. За, најчесто тоа е мотивот. Морам од нешто да живам и јас имам семејство, и јас имам деца, да се разбира, сите ние имаме. И како што реков, не можеме да се заштитиме, немаме механизам кој ќе не заштити. Од неправилно отпуштање, од работа, од било што, немаш механизам, немаш суд да те врати на работа. И да донесе судот одлука, нема кој да ја изврши таа одлука. Значи, сето тоа не постои, но очигледно дека стануваме сите се повеќе свесни дека нешто мораме да направиме. За жал, многу малку се местата на кои можеме да водиме ваква дискусија. Значи, можеме на прсти да ги изброиме медиумите на кои може да се води една ваква дебата. Уште помален бројот на оние медиуми кои што им даваат збор на граѓаните, а да тоа не е контролирано, затоа што и тука се прави во јавувањата и комуникацијата во медиумите контрола и упади, селективност, да. И селективност и искажување на одредени ставови. И би рекла, добро е навистина што еве постои една ваква можност и е, можност да ние дојдеме овде да кажеме она што се наши ставови, ретко ги има, реков, било каде, но и можност да слушнеме што мислат граѓаните, затоа што она што јас вечерва го слушнав од граѓаните ми дава мене уште поголем мотив за мојата работа. Така, добро. Јас ви благодарам што вечерва бевте гостин во емисијата Каде оди Македонија. Верувам дека ќе заминете со убави впечатоци од ова ваше гостување и верувам дека нема да биде последно. Ви благодарам на поканата и на вистина ми беше задоволство. Благодарам на убавите зборови. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Ние се гледаме во сабота во обичајниот термин. До тогаш останете со добро и се разбира, негувајте го и охрабрувајте го гласот на граѓанинот. Добра ноќ.